Со поставување на заштитна ограда пред средното училиште Коле Нехтенин се зголемува безбедноста на најопасниот и најфреквентен булевар во Штип, Гоце Делчев. Решавањето на најголемиот проблем е продолжение на безбедносните мерки што општината ги превзема, откако овде се случија голем број на сообраќајни несреќи, а 15-годишен ученик го загуби животот. Изградивме веќе кружен тек кој што ги даде своите резултати, ја намали брзината на движењето на возилата. Во долниот дел на оваа улица веќе поставивме вибрациони ленти, кои што исто така го дадоа својот резултат и својот придонес. И третата мерка која што требаше да ја реализираме беше поставување на заштитни огради, едната на средното зеленило на булеварот, кое што веќе е во финална фаза на поставување, и огради пред средното електротехничко училиште. Градоначалникот Бочварски најави дека освен пред средното училиште Коле Нехтенин, безбедноста ќе се решава и во останатите училишта во градот. Каде што пред сите ќе ставиме унифицирани огради за заштита на дечињата кои што учат во овие основни училишта и ова кое што беше најкритично, Коле Нехтенин. Инаку, се работи за инвестиција од 900.000 денари за сите огради кои ќе бидат поставени пред училиштата во должина од 530 метри.